Почитувани граѓани, почитувани медиуми, откупот на тутун тече во најдобар ред. Заклучно со 4 јануари 2022 година, откупени се 10.522 тони на сите 173 откупни пунктови, со просечна цена од 191 денари од вкупно договорената количина која изнесува 22.137 тони. Тоа значи дека се откупени скоро половина, односно 50% од вкупно договорената количина. Согласно Законот за тутун, откупот трае до 31 март, што значи дека динамиката на откуп на тутунот е добра. За да нема никакви неправилности и малверзации при откупот, од самиот почеток на откупот, Државниот инспекторат за земјоделство е постојано на терен и ќе биде присутен се до завршување на откупот. Истовремено, ја користам приликата да апелирам до тутунопроизводителите и до целата јавност да не наседнуваат на лажните вести пласирани од ВМРО-ДПМНЕ дека увозот на тутун го загрозува откупот на домашниот тутун. Вистината е дека тутунопроизводителите секоја година склучуваат договори со откупните компании, каде компаниите се обврзуваат целокупниот произведен тутун кој е договорен да биде откупен. За реколтата 2021 година вклучени се 27.650 договори за очекувано производство од околу 22.137 тони суров тутун во лист. Тоа значи дека невозможно е домашниот тутун да остане неоткупен за сметка на увезениот, а дополнително увезениот тутун воопшто не е во истите сорти и типови кои кај нас се произведуваат. Дека ВМРО-ДПМНЕ се крајно лицемерни и нечесни, говори и фактот што за време на нивното владеење исто така имало увоз на тутун, а увезените количини на тутун биле за двојно или тројно од количините кои се увезуваат во последните 4 години. СДСМ, владата и институциите кои ги предводи продолжуваат со вистинска грижа за сите земјоделци, остануваме посветени на помош и поддршка кон сите земјоделски гранки, особено кон производството на тутун, од кое живеат десетици илјади семејства. Ви благодарам.